Денес ја одбележуваме седмата меѓународна научна конференција предизвиците во туризмот и бизнес логистиката во 21-виот век во организација на Факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Оваа конференција која што има програмски комитет кој што број над 80 професори од 15 странски земји со еминентни професори се разбери од нашата земја се повеќе го зајакнува интересот на публиката, бизнис заедницата, академската заедница. Ова се должи на водењето интензивно отворена комуникација со сите стожери. Токму ваквиот начин ни дава сигнал за тоа кои се потребите на пазарот, а согласно тие потреби креираме вакви настани, програми и конференции кои што имаат мултидисциплинарен карактер. Факултетот за туризам и бизнес логистика преку ваквите конференции успешно го поврзува и усогласува високото образование со современите барања на економијата и општеството, држејќи чекор со сите важни достигнувања. Детектирајќи ги состојбите, успеваме да се движиме на вистинската траекторија во овој динамичен свет. Факултетот за туризам и бизнес логистика, како дел од Универзитетот Гоце Делчев, има посебна национална одговорност во сферата на едукацијата, научните истражувања, но и промоција на вредностите во изградбата на општеството втемелено на знаење. Верни на својата улога како образовна и научна институција, нашиот факултет вложува секојдневни напори со една цел, а тоа е да биде важен центар за размена на знаење и соработка со стручни и научни институции, бизнис сектор, владините институции, бидејќи новите барања на новите времења се принципите на правичност, еднакви можности, научен интегритет, академска слобода, вмрежување, спојување на сите нас со една цел, решавање и заедничко надминување на сите препреки и истовремено создавање можности за младите и нашето општество. Секојдневно се соочуваме со брзи и динамични промени во технологијата, општествените трендови и економските услови, што е сето непосредно влијае на начинот на кој што се одвиваат и функционираат овие индустрии. Во оваа насока се појавуваат и нови предизвици, но и безброј многу можности за иновации и развој. Сметам дека наша улога како академска заедница и професионалци, но и студенти дека како составен дел на образовните институции е да ги истражиме и анализираме овие предизвици. Да создадеме стратегии и решенија кои ќе ги поддржат туристичките и логистичките сектори во нивното справување со овие предизвици, истовремено стимулирајќи иновации и развој на нашата економија и заедница. Оваа седма меѓународна научна конференција е посветена на истражување и дискусија за предизвиците во туризмот и бизнис логистиката и има голема важност за академската, бизнис и општествената заедница. Овде ги истражуваме на новите трендови, ги гледаме предизвиците и можностите и се здобиваме со нови знаења и вештини, нови погледи и идеи. Овој настан е платформа за размена на искуства и најдобри практики помеѓу студентите, професорите, истражувачите, професионалците од областите. Државата има клучна улога за потикнување, развој, помагање на науката, иновациите и технолошкиот развој. Многу векови наназад, визионерите и вистинските светски лидери констатирале дека вложувањето во науката не е трошок. Тоа е инвестиција за идниот развој на државата. Министерството за образование и наука е надлежна институција за креирање на соодветни политики и преземање на мерки за развој на науката и иновациите, но исто така е одговорна институција за финансирање на науката и напредувањето на меѓународната соработка. Во таа насока буџетот за оваа намена во последните години е зголемен, но мора да сме реални и да кажеме дека тоа не е доволно. Вкупното вложување во науката на национално ниво изнесува 0,4% од бруто домашниот производ, и споредено со европските земји е на ниско ниво. Вложувањата во научните истражувања треба да се зголемуваат во континуитет како од државата, така и од бизнес секторот. Би сакала да посочам дека на нашите истражувачи им стојат на располагање финансиски средства од домашни меѓународни извори. Главен финансиер за поддршка на науката е нашето министерство. Би посочувам дека во моментот се отворени 5 конкурси на кои може да се јават професорите
од приватните, државните универзитети и научни институти. И тоа истражувач професор, доколку има објавен труд со импакт фактор, во 2023 година може да конкурира најдосна до 30 септември оваа година. Исто така ги покривам и трошоците доколку личност ги платиле за објавениот труд. На овој конкурс може да се јавите најдосна до 15 јули.